подолго време трпев психичко насилство, како и економско. Оваа година тоа ескалираше и до физичко насилство, кое се случи за време на карантинот. Таткото на мојот поранешен сопруг ме удри во пределот на слепоочницата. Пошто јас паднав долу на подот, бев во неколку минутно без сознание, каде што ме крена тогашниот сопруг и ме зароби на креветот во спалната соба. Ме држеше приклиштена околу половина час. Првично нешто што направив, бидејќи не знаев каде да одам и каква помош да побарам, се обратив во граѓанска организација ЕСЕ. Јас не мислев дека може тоа мене да ми се случи, но сега гледам дека 80, ако не и 90% од жените кои што живеат во семејства трпат било каков вид на семејно насилство. Ги охрабрувам да превземат нешто во врска со тоа, да се обратат на вистинско место и да добијат потребната помош. Не сте сами. Платформа за правна помош за заштита од семејно насилство. Побарајсовет.мк. Центар за правна помош на жени кои претрпеле семејно насилство. 02 311 7866. Пријави го семејното насилство и побарај правна помош. Не молчи, не дозволувај да бидеш жртва.